а сега ќе зборуваме малку за здрава храна, здрава исхрана, здрав начин на живот. И доколку очекувате нутриционист во нашето студио, не се лажете, на оваа тема ќе зборува отец Гоце Младеновски. Добро ви утро, добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Гледам на масата, работи позајмени од природата, можам така да кажам. Какво богатство е природата? Не ни се позајмени, туку ни се дадени. Дадени? Да. Ама треба некако да ја вратиме на природата за тоа што сме го зеле, така? А тоа е обврска наша. Наша обврска. Колку повеќе водиме грижа за природата, толку водиме грижа за себе. Убава тема ќе имате за разговор. Повелете. Благодарам. Искра благодарам. Нашиот гостин ова утро пристигна од Радовиш, свештеник отец Гоце Младеновски, кој што во слободно време, можам така да кажам, заедно со својата фамилија, позаемуваат, така, односно ги земаат дадените плодови од природата, овошјето и зеленчукот, и произведуваат сушен зеленчук и сушено овошје. Да. Отец Гоце, добро ви утро. Добро ни дојдовте во утринската програма. Добро ви Како најдов. патувавте? По пат се ли беше во ред? Снег има ли во Радовиш? Прекрасно, не. Нема? Не. Воопшто не падна? Не. Периодов? Не, добро. Ви благодарам што од рано наутро сте овде кај нас, дури и 20 на минути пред терминот кога што ви кажав да бидете тука. Она што е повод, ќе зборуваме малку и за постите, божикните пости, бидејќи се во тек. Меѓутоа, пред да зборуваме за сушеното овошје и зеленчук, бидејќи денеска е светскиот ден на лице со попреченост. Црквата е она која што не прави предрасуди. Сите сме еднакви пред Бога, Така, еднакви сме, така нели, и кога одиме во црква. Да кажете збор два, еве како вовет, да ја поврземе онаа тема која што ни беше прва со гледачите и вака полека да го поврземе и разговорот околу лицата со попреченост и каков удел има црквата тука. Па вака црквата, како институција или луѓето кои обслужуваат црквата, од кога постои црквата и до ден денес и се додека ќе постои светот и векот, значи секогаш луѓето во неа се исти и еднакви. Значи таму нема поделба, нема отфрлање, нема било која друга форма, туку секогаш се гледа она рамно достоинствено во ликот на секој еден човек, пошто секој човек го носи ликот и образот Божи во себе. Затоа и богослужителите и служителите во црквата се еднакви и рамни. Црквата секогаш води грижа, води грижа и ќе води грижа токму и за сиромашните, и за болните, и за лицата нели со попреченост или со инвалидитет, за да можат да тие да се осеќаат на исто ниво како сите останати кои се таму. Тоа нема да се случи да се одвои во ниеден поглед, меѓу другото она за самостојноста, пошто нели секој еден човек или лице кое со попреченост сака малце да има и своја она лична самостојност. Начинот на организацијата ја поддржуваме, значи секогаш го припремаме тај дел и во црквите за нивни пристап, самостојно влегување, самостојно излегување, меѓу другото онаму каде што имаме нели услови направени, пошто не можеме да кажеме дека црквите и манастирите кои ни се изградени многу векови нели назад, мислели и планирале дека можеби ќе дојде тоа денес. Не. Оние таму каде што имаме значи непречени услови, одмак се возможуваат овие услови и ден денес. Тука се и хуманитарните организации наши кои работат ги поддржуваат значи и во храна и во облека, сите лица ги поддржуваме во тој дел и само може да му кажеме да му благодариме на Бога дека дефинитивно не крепи и не поддржува и нас за да можеме да го издржиме тој предизвик. Така е. Сега она што е повод за вашето гостување, за тоа што ни допатувавте од Радовиш, е тоа што вие произведувате со вашата фамилија Младеновски, произведувате сушен зеленчук и сушено овошје. Да. Имате мото. Мотото важи, вашето мото е молитвата е лек за душата, меѓутоа храната е лек за телото. Здравата храна е лек за телото. Молитвата е лек за душата. Како што молитвата е лек за душата, здравата храна е лек за телото. Тоа е едно од наше мото за да ги можеме да ги поврземе, пошто човек кога води грижа за духовното, се усовршува во духовноста, тој води грижа значи и за телесното, води грижа и за материјалното, ќе води грижа и за природата, ќе ја чува, ќе ја пази и природата и сите тие тоа е поврзано како еден непрекинет ланец кој го имаме. Ние тука се придржуваме значи со моето нели семејство, меѓу другото најголемата и целосна поддршка имам од сопругата, попријата. Да, и денеска сопругата е заедно со вас овдека во нашето студио. Сега гледаат гледачите од
одат веќе ова се производите кои што вие ги донесовте, ова е сушено овошје. Да. Може да ни кажете што се има овде и начинот на изработка на овие производи. Додека ни зборувате за ова, јас само ќе кажам дека ќе подарите за еден наш гледач кој што ќе се јави, вие ќе одберете што, еве не мора да се вклучува овде во студио, може да оставите податоци во режија. 2 недели може ли да стојат овие производи кај нас? 2 години. 2 години, Да. ете, бидејќи е сушено, може да си дојдете кај нас во телевизија Алфа и да си го земете вашиот подарок од отец Гоце. Вие ќе кажете што. Пробавме ние пред да влеземе овде во студиото сушено јаболко, навистина преубаво. Отец Гоце кажа, се пошегува малце како чипс, меѓутоа навистина е преубаво и пред се здраво. Да. Како оди процесот на обработка на овие сушени Вака, овошје и значи, пред се, зеленчуци? најпрво, значи, било кое да го земеме како во обзир, дали тоа ќе биде овошјето или зеленчукот, треба да биде во полна зрелост. Меѓу другото, не во она Значи, длабока сезонско, зрелост. сезонско, така. Значи, правиме обед за сезонското. Значи, јаболкото треба да биде стасано, треба да биде составот на јаболкото треба да биде веќе во форма на блажината да ја биде веќе во овошен шекер. Значи, не правиме обед за белите шекери и вештачките шекери, туку тој природен овошен шекер кој го содржи и во тврда форма. Тогаш фактички можеме да ја обработуваме и да правиме фактички да ја претвориме во сушено овошје или во чипс форма, за да може да ја употребуваме и како чипс форма во грицкање, значи потоа да направиме значи со редихидрирање и компот, пијалок или било која друга форма, значи дури да направиме и намази, и премази, како сакаме можеме сето тоа да го работиме. Се е вкус личен. Се е личен вкус. Затоа сите овошја треба да бидат во полна зрелост. Не презрејани, туку во полна зрелост. Начинот на сушењето или дехидрирањето е топол воздух кој ние го користиме. Ги користиме сите можни природни ресурси на топол воздух, па на крајот ако веќе имаме недостаток на енергија, можеме да преминеме да ја користиме нели она вештачката или електричната енергија за догревање на воздух. И ги користиме сите можни ресурси. Како што ни иде сезоната, така ги работиме фактички нели и овошјата и зеленчукот. И затоа ние може да кажеме дека 365 дена во годината, значи може да имаме од нив. Што е со зеленчукот? Кажавте дека овошјето мора да биде во полна зрелост. Дали е исто и со зеленчукот? Па нормално нели со зеленчукот, значи треба да имаме познавање за кој збор на зеленчук нели правиме мобет. Оти не можеме да кажеме дека ако дефинитивно во многу порана форма го земеме како зеленчукот, значи таму немаме зрелост, ќе имаме недостаток на некои хранливи вредности кои треба да ги има. И затоа треба да практикуваме, ако го земеме црвениот домат или црвениот патлиџан, значи мора да биде зрел. За да можеме да искористиме неговата хранлива вредност. Во колку него сето тоа направи се зачувуваат хранливите вредности и на овошјето и на зеленчукот. Апсолутно. Значи од сите работи се трудиме да извадиме само водата. А витамините, хранливата вредност, секој посебно некој ги содржи, тие треба да останат внатре. Тогаш може да кажеме дека сме успеале во добрата намера. Во колку него тоа спазиме, него направиме, ништо не сме постигнале. Тогаш ќе биде празна храна. Значи ќе биде како храна, како количина, а неговата хранлива вредност ќе биде многу ниска и многу мала. Да. Одат во моментов отец Гоце фотографии од кои што ги земавме од вашиот Facebook профил. Вие настапувате, учествувате на базари. Оваа година учествувавте и на Slow Food, кој што се случи, мислам, дека минатиот месец во хотелот Лимак. Какви се вашите искуства од учеството на овие саеми, на овие базари? Има ли интерес за ваков вид на производи кај нас? Повозрастната генерација одмах се присетува токму на нивните детски денови. Во минатото вака кога имале нели секое поднебие или секое населено место има свој дел од сушеното овошје и дел од сушениот зеленчук и се присетуваме нели на детските години дека нашите баби, нашите дедовци ни припремаа, подготвуваа, па тука беа родителите и неко ние сме една генерација, можеби трета или четврта генерација во нашето семејство кој нема прекинато. Вие во континуитет, значи си го... Али последните 4-5 години тоа некако се случи да биде малце повеќе, за да можеме да излеземе да настапиме на сите саеми, каде што можеме да учествуваме нели и базарите и тука веќе ја осеќаме ситуацијата не само едукација на луѓето или на поединецот, туку претходно треба да бидеме ние како нели произведувачи и преработувачи едуцирани, па за да можеме таа приказна да ја пренесеме кон сите, за да можат да слушнат, да разберат, да дознаат, да осознаат и да употребуваат и да бидат сигурни. Значи или она мојата втора дефиниција или она основата или темелот, човек кој ја зборува вистината не мора долго да памти.
Кога ја кажувам вистината за овошето и зеленчукот, начинот на подготовката, изработката и сите тие работи, луѓето да ја имаат вербата, тие да бидат подкрепени со вистина, дека им ја зборуваме вистината, да не се плашат дека ќе бидат измамени. Да. Зошто измамата е лошото дело. Да. И трпи последици. А додека ја зборуваме вистината, значи секогаш ние ќе бидеме малтене дали порано или покасно наградени со добро. Така е. Многу мудри мисли утрово од вас. Слушнав и пред да влеземе овде во студиото. Сакам да ве прашам сега за оваа храна, сушен зеленчук и овошје. Кои се придобивките од сушениот зеленчук и овошје? Па вака, ако дефинитивно денес имаме еден оброк кој ќе го подготвиме во готвена храна, треба да го надградиме или да му додадеме исто, нели, храна која не се готви, а тоа е зеленчукот. Зеленчукот не е храна која се готви. Таа се додава во готвената храна. И ако едноставно денес направиме едно гравче, значи во него може да додадеме морков, може да додадеме спанаќ, може да додадеме прас, може да додадеме кромит или било која форма. Зашто ако го оставиме само гравчето како грав, како храна, тоа е хранливо, меѓу друго тоа е малце за човечкиот организам. Ако земеме да додадеме една форма на прас од било која форма, дали тоа ќе биде во сушена форма, во сецкана или во мелена форма, едно лажиче кое е доволно, значи празот има улогата покрај неговата хранливост и неговата улога е топењето на вишек на масти во човечкиот организам, кој тоа да речеме како луѓе ние и ден денес 99% можеби и повеќе не го знаеме. И ние се плашиме да го употребиме како храна. Празот дека бил тешок. Не е тешок како храна. Начинот на неговата подготовка треба да се знае. Во сушена форма, мислите, на оние можеби кој што им пречи празот, Апсолутно. Може во сушена форма да го употребуваат, така? Точно. Значи он може да сите тие работи може да се употребуваат во свежа салата. Значи сезоната која ни овозможува да имаме свежа салата, значи работите кои ги немаме во оваа сезона можеме да ги додадеме во свежата салата. Ако правиме исто муабет да речеме за да направиме една форма на она салата од зелка која е свежа, значи можеме во неа да додадеме сушено нешто така. Лук можеме да додадеме едноставно. Значи во сушена форма кој нема судрување и немаме после мачнини или тежини или она гасовита форма која може да се створи во човечиот организам. Значи можеме да додадеме во самата зелка, значи можеме да го додадеме и празот, тука може да додадеме значи мала форма на млад кромит кој е во сушена форма. Да. Сега сакам да ве прашам, земав најблиску до мене беше ова ананас, ова е сушен ананас. Да. Дали овој ананас се јаде само или може да само вака во оваа форма или може да се комбинира можеби со јогурт, млеко, во некоја друга комбинација, како дали ќе ги изгуби хранливите состојки доколку еве да кажам со јогурт или со млеко се искомбинира? Било која форма. Значи млекото и јогуртот си имаат своја улога и своје време на употреба. Меѓу другото е како би кажал ако ставиме природен тек на водата да речеме, ние ќе го вратиме во истата состојба како што било претходно. И начинот на неговата хранливост и употребата е добра. Значи веќе го добиваме сокот од него ќе го добиеме, значи може да се направи да речеме отпосле може овошен пудинг, значи може да направиме овошна пита. Се е желба и колку сакаме да направиме. Значи со 50 грама сушено овоше, значи можеме да направиме 3 литра компот или пило кој ќе го има и повеќе, независно од вкусот, ама после може да направиме и овошна пита. Значи имаме овошната пита, имаме нели и пијалокот кој ќе биде тука. Значи и тука ни се и сите други работи кои ги имаме. Не мора тоа да биде во форма на компот. Може да го дехидрираме да направиме пита, може да направиме овошен пудинг, меѓу другото може да направиме пијалокот, боровинката од малината или од јагодата која ги имаме исто во прашкаста и мелена форма од производ и сето тоа да го добиеме значи во добра комбинација. Да. Значи она што е важно да се разбере за гледачите е дека истиот состав, односно воопшто не губи од хранливите витамини, минерали, значи овошето си е само сушено, како што кажавте, дехидрирано. Како да ве најдат сите заинтересирани на социјалните мрежи сте како Гоце Младеновски. Гоце Младеновски, отец Гоце Младеновски, така. Секогаш достапен и расположен за гостување со многу навистина мудри и совети и мисли. Сега би сакала да ве искористам и како свештено лице, бидејќи во текни се постите. Божикните пости веќе се започнати. Има ли правилен начин кај христијаните како да се пости? Дали да се избегнува, дали да постиме само со храна или е можеби поважно да така, да си го исчистиме и умот од лоши мисли, а можеби е тоа поважно отколку да го исчистиме и телото од нездрава и лоша храна. Храната е повод да не натера на воздржување. Од научна гледна точка на светско ниво кога ги споредуваат сите пости од
сите можни и други нели вероисповести кои ги има, највисоката оцена е во православието. Пошто ние ги имаме 4 поголеми пости и средата и петокот како редовни кои ги имаме, нели, еднодневни пости кои се постат, и тука ни овозможува да многу голем придонес и придобив како на човекот и во човечкиот организам. Пред се, ако правиме муавет во духовна смисла, па потоа одиме нели во телесната. Затоа постот е воздржување од храна. Не ни овозможува, немаме ние потреба, значи имаме потреба од одмор. Да. Точно. На кој начин ќе одмориме? Значи мораме организмот да го одмориме. Не можеме континуирано нон-стоп, значи било каква храна и било што да внесуваме внатре и да мислиме дека значи нашиот организам сето тоа може да го издржи. Не, мора да му направиме пауза, мора да направиме одмор. Затоа тука се постот. Постот е воздржување. Кога ќе се воздржиме од храната, ќе се воздржиме од зборови, ќе се воздржиме од дела, ќе почнеме позитивно да размислуваме, па ќе почнеме да бидеме исполнети со разбирање, со милосрдие, со било која друга форма, значи ќе можеме да помогнеме на оному каде што имаме потреба помош. Нема да се гневиме. Значи напротив, ќе бидеме радосни, ќе бидеме весели, ќе бидеме исполнети со љубов и со разбирање кон сите кои што не окружуваат. Тоа е улогата на постот. И затоа треба да го сите практикуваме, значи да не се плашиме, само тоа е воздржување. Еве денес кажуваме дека нема да јадам сирење, нема да јадам млеко, нема да јадам месо, тоа е причина, ја тргаме таа храна на страна, ни останува растителната храна. Чим почнеме да ја практикуваме растителната храна, ние сме постигнали една цел. Да. Сакам да ве прашам, еве, кажавте само воздржување од храната, а што е со лошите дела? Значи, лошите мисли. Бидејќи кажавте дека се пости буквално од се, кога трајат овие новогодишни и великденски пости. Каде сме тука, еве, како луѓе, како нација? Како луѓе и како нација, многу сме добри. И многу сме успешни на тој план. Кога станува збор за поддршка, за помош, за помагање, за било која форма, ние сме луѓе и народ кој не сакаме многу да се афирмираме. Некако, оне милосрдните работи ни се малце таинствени. Дадеме поддршка, дадеме подкрепа, помогнеме, меѓу другото, наградата сама по себе нека ни дојде. Афирмацијата ја сакаме да биде во ниска форма. Немаме потреба од било која форма на афирмација. Луѓето бараат знаци, опипливост, дел од луѓето, видливост. Меѓу другото, тоа на Бога не му е потребно. Значи, на него му се потребни да речеме делата, пошто тие дела може да доведат до човек да се возгордее. Гордоста е почеток на секој греф. Затоа треба да останеме смирени, треба да останеме, значи, во мир, во спокојство или едноставно малце под скриена форма. Улогата на црквата е многу голема во денешницата наша. Ако земеме сите работи да ги вадиме на површината, да ги кажеме, значи премногу време и простор ни треба, а и ќе изгубиме многу време на некој поединец да му кажеме или да му да кажеме. Тоа е верата. Јас ви верувам на вас. Верувам на вашата личност, на вашата работа, на вашиот збор кажан. Верувам. Истото тоа се однесува кон црквата и кон служителите во црквата кои што ги имаме и богослужителите. Значи верата и вербата. Да. Отец Гоце, многу ви благодарам што ова утро одвоивте време. Знам дека веќе имате наредна обврска и треба веднаш да се вратите назад. Ве слушнав, рековте дека веднаш одите, немате време да прошетате низ Скопје. Се враќате веднаш назад. Ви благодарам што одвоивте време да бидете заедно со нас, со нашите гледачи. Ги представивме вашите сушени производи, сушени зеленчук и сушено овошје. Да ми одберете само, ке ве замолам, сигурно се има јавено гледач во режија, што би подариле за еден наш... Подарокот ќе биде токму овошјето од нашето поднебие. А тоа е? Еве вие... Јаболката, крушата, праската, кивито. Сега, јапонското јаболко го донесете. Јапонското јаболко исто, значи овошјето кое е исклучиво од наше поднебие ќе биде нели и поклон токму за гледачот кој си има јавено. Добро. Ви благодарам многу, ви посакувам среќен пат назад и се надевам дека ќе има повторно можност и прилика да бидете наш гостин овде во студиото. Една минутка сосема за крај, една порака до сите кои што не гледаат.
Па вака, Многу куса. Кратко, значи луѓе подгответе се токму за божичните празнувања. Поддржете ги бадниковите поворки кои што ќе бидат токму украсот или најавата за Христовото раѓање. Практикувајте го и земете го постот во преградка, значи за да можеме да се бидеме подготвени за начинот на празнување. Имате разбирање, имате љубов помеѓу себе, имате вера и верба, имате и надеж, поддржувајте се во секој план. Верата е пред се најбитното. Благодарам.